Ако некогаш на времето значеше да бидиш доктор, економист, адвокат, денес единствено нешто што значи е да бидиш манекенка. Одма имаш бенефици. Одиш на интервју за работа. Таму сигурно има некој запечен. Мислам, а ние бараме вакви личности. Да, да, бараме вакви личности. Какви личности? Емотивно заоблено, длабоко, со еден збор интелектуални. Примена си. Твојата професија е Higher Resource Manager, експерт. Сакаш да кажеш дека вработена сум? Хајер, хјума, сус, експерт велиш, а? Преубо, ако нешто да се работи шо било. Е, не може буќе. Ќе се видиме. Има и одредени одговорност. Па не може кој ќе стигни да биде манекенка. Не е заеванција, тоа е професија. Леле бе, никако не можам да го совладам испитот. Мислиш лесно е то? Уопште не е лесно. Викат манекенките, само правеле глупости. Мислиш дека лесно е да одиш напред-назад? Некогаш треба со левата да одиш нанапред, некогаш со десната. Шо мислиш, фудбалерите со двете нозе шуткат истовремено? Не. Доста, Морита. Доста, ме, доста. Ти не знаеш колко е тешко кој ќе отиш на бината и кој ќе застанеш и кој ќе треба да ги напречиш муцките. Има разни пречења на муцки. Например, вакво има. Има вакво. Кој е по-секси, кажи ми ај сега. Манекенките кои ќе одат на модни реви, обично не носат прслуци. А и шо има да носат прслуци, така и така нема цицки. Тоа е исто како јас да носам прслуци. Како се хранат? За доручек? Пола чаша вода. За ручек? Лјушпи од семки, лјушпи од кикири, лјушпи од сончоглед, у суштина лјушпи. И за вечера? Нема ништо јадење. Мене притисокот ми паѓа затоа што немам јадено, ама професионално се однесувам. Како манекенките се забавуваат? Секоја вечер сум на сепаре и секогаш со гордо крената глава. И си играм, си танцувам цела вечер. Никој не ќам да ми пушта пијачки, не примам од никој. Не посебно од некој глупи дојдени прв пат шо ме гледат. Едино, ако ми стигни пијачка од менаджер, директор, шеф, тогаш ќе примам и не ја пијам. Одам во ВЦ, ја турам. Шо гледат на телевизија тие, бе? Најмногу сакам да гледам кој ќе кажват за хороскоп. На првата ми е меморирана фешн и оттаму црпам инспирација. Манекенките може да ги видиш на разни места. Некој има концерт во живо, пе тие во позадина си играт. Манекенките ги има на наградни игри. Чим има наградна игра, мора да има манекенка. Добитник на велосипед е гост... Да се сконцентрирам. Е господино Чичко Милован Радовановиќ. Раперите обично манекенките ги тормозат по спотој. Бомба, она е бомба, она е бомба. Татко ти те има видено шо преш. Можеш да ги начекаш в кафана. Овде локат, пијат, ждерат. Овие прат избор на пелагониска убавица. И нема ни бина ниту ништо. Меѓума си се мотка. Жири комисија. Која комисија жити се? Драган Вучич? Зимска пелагониска убавица. Дами и господо, Леонардо. Превозбудена сум, ова не го очекував, ја сакам цела Македонија. By the way, имам нова панделка. Уба ми е? Омилена боја. Омилена боја ми е јоргованска. Омилена боја, by the way, ми е црвена. Како што може да се забележи. Омилена книга. Омилена книга ми е најголемиот путник света. А од книги најмногу сакам да читам ЦКМ, што излегва секоја недела или секој месец, не знам како беше, али го читам. Многу го читам. И си фотокопирам работи, многу убави мисли има внатре напишано. А исто ја сакам и Вишновата градина од Антон
Pavlović Njegoš. Kakva marka na obleka sakaš? Se oblekuvam samo od Dončo i Gabbana. Omiljena obleka mi je sve što je original, sve što ima marka, sve što rodi u ove butici. Kako ono šta kada se ponašaš, nemaš nikakav stil, ti imaš nešto gledano po televiziji kako se ponašaš, manekenki ide. Kako stigno manekenki se ponaša? Ej, poleka, alo. I posle odi me na mis na svetot, so nekoja što je izbrana vo Pribilci ili vo Gneotino. Izronata vo sudato nekoja tamo. Ja sam mis bikini, razni talenti posedujem, hobi mi je da gledam po profilite na Facebook, da čitam statusi, vezam gombleni, najubav motiv mi je dvata lebedi, kaj što se gleda teden vo eden. V suština sakam da se družam, solujedo. Dečko, sakaš da se podružime?